Beh, dietro di noi, ma la classifica è molto corta. Cosa di Nasia, ma tabellata è molto cratica e razlicata è molto minimale. Vidov дека постигнува доста голови. Доста голови постигна со контранапад и брзи контранапади. Се надевам дека ќе направиме добра отакмица под наша контрола да биде и да не права так брзи контри. Значи ли тоа дека акцент ќе даде на одбранбената линија или одбранбената игра на првотинците? Но, сула... Сакаме да држиме топката повеќе во нозе и да не правиме доста грешки. И да реагираме кога изгубиме топка, да ја вземеме што поскоро. Што може да очекувате или што можете да бетите на Струмичани? Не да. Ма, јо, пенсо ке... Публиката во Струмица сигурно очекува и добра игра од нас, добар футбал. Да дојдат да најават и за нашите млади играчи кои среда одигра 3-4 и млади играчи за клубот, Джеков, Велков, Аризанковски. Играчи кои среќа има тука искусни играчи кои ги им дават поддршка на тренинки и на отакмица. Мислам дека Струмичката публика треба да биде задоволна затоа што имаме доста млади играчи кои играат во Партизан. Ова го поставив како прашање, бидејќи три правенствени меча, ако го исклучиме купот во Гевгелија, три меча немаме гол. Би, нумери су на квести? Бројката е таа, да, нормално дека не постигнавме гол. Нашата работа е доста говорна и знаеме дека треба да работиме на да дадеме гол повеќе. Веруваме и имаме квалитет и играчи кои што може да постигнеме гол. Офанзивната линија е сите млади играчи. Мислам на Мартин, на Рибалдо, на Трајков. Имаме Галевски и Цветановски кои се постари од овие млади играчи. Ама сите тие играчи, мислам дека ќе најдат патот до голот и треба уште повеќе да се подобрат во тој поглед. Значи, не дадат очекуваме на голови од фудбалерите на Брера Струмица. Си, апсолутамente, сему муто фидучу. Конечно, мислам дека недела ќе преработат и ќе дадат што повеќе голови.